Шо кафе пиеш? Ха, црно ко ѓавол. Жешко пекол. Чисто ко ангел. Горко ко живот. Е, ова не го пијам. Ретко е ко загламиење. И ти средно пијаш? Да. Супер, и јас. Не мора во друго гезве да вариме. Се оддалечив и од луѓе и од све. Одко ми пукна чирот, човек, на кафе не можам да викнам, не можам, не можам. Кафето не само што е основа на секој муабет, туку и долги години генерален спонзор на многу емисии од типот на Вашиот прв аплауз. И тоа е се благодарение на луѓето од Блискиот Исток, кои освен тероризам му дадоа доста позитивни работи на светот, како кафе и нафта. Фала, брат, нафта не пијам. Тоа е ко некоја магија. Без разлика на вера, пол, национална припадност, општествен статус, сите бар еднаш во денот не поврзви кафе пауза. И мал да си, одиштав ке макниш во финџаљот од мајка ти, дури ја праќат комшивката шо ви дошла на кафе. Маре будали, немој да пиете кафе, заш расти топашка, а поради рапидните хемиски процеси во метаболизмот и хормоналниот стрес предизвикан од кофе. Не можам да го речам, не сум настинат. Кофеинскиот шок, можеш да добиеш акутна несоница. Комшике, не викаш на кафе, а? Зашто не викам? Дојте кога сакате. А, дојте, дојте, со пола уста. Комшиката Маџиде најубо кафе праит. Толку многу талок имат, знаме можеш да поставиш. Вистина, клучој да ти паднет во финџаљот ќе ги загиниш. Ќе ојме да ни гледат. О, имаш некоја плава особа, што ти сака душата. Ево, ќелава глава. Значи некој, а ево и авион. Ќе добиваш поклон некој што не очеквиш. Имаш и пари, и љубов, и љубомора. Имаш, све имаш. Единствено што немаш е контакт со реалноста. Докторе, имам тахикардија. По 10 кафиња дневно пијам кај комшивкиве. Треба да намалиш. И јас тоа си велам. Ува, јас си комуникативен, ама пош малце срцето низ уши ќе ми излезе. Ние дома пиеме бескофеинско кафе. Да пиеш кафе без кофеин е ко да поиш до Дизниленд и да не влезиш. Ќе излегвам со Филипче на кафе ќе ојме. Супер оправдание за да си направиш рат муабет. Филипче, брат, многу се губиш. Минатиот пат пак, пред тоа пак. После морав да се правдам со кој сум бил на кафе. Ха, шо ти е тебе, море, пациент, не сум ти јас лекарско да се правдаш со мене. И излегвите со Филипче в кафич, а во кафичот цел град после работа. Се збрале старо, младо, машко, женско, чак пат по некое модерно. На кафе, цигара и муабет. Влегвите со Филипче и гледате. Четворица шо ни од Црвен крст не можат да им помогнат женски да си фатат. Се трезнат од сношти. Кај сте бе, брат? Кај бевте вчера? Заш, брат, пијано ти делуваме? Не, ми делувате ко да сте биле на симпозиум за громобраните во Јужно Мексико. Брат, излеговме четворица на кафе и гезве се направивме. И дур денес го пијаме кафето. Нормално, кафе на тенане се пијат. Не одма ден таку ќе излезиш на кафе. Прво два-три дена партали се праиш, се пијаниш ко сколовранец и после другиот ден оиш на кафе. На другата маса студентки, апсолвентки на етнологија. А на знаеш дек кофеинот е сигурно причина заш не можеш да заспиеш навечер? Ама исто така причина што зех испитите на време. Понатака, дечко што седит сам, ја чекат женската на кафе, а таа редовно касни. Елена, не можам појќе да чекам. Уште едно еспресо а ќе испијам, следно кај што ќе седнам ќе е на маса за бајпас. Бојан! Човек, секогаш касниш. Ај, не ме нервирај, ништо немам што да облечам. Цела недела јадам морков и брокула и ни грам не сум ослабена. А згора на сѐ, ова недела и стомачен вирус имав. Не знам што све треба човек да направи за да ослаби. Сакам да сум ти пренајуба. А до типов од каршија, три другарки што со поглед го јадат. Леле, види го колку е убав типацон, леле, колку е убав. Леле, ко бебуше во лицено. Сладок та пресладок. Жими се ми да абортирам само за да се фатам со него. На сепаре, на терасата од кафичот седнати тројца батиња, што бицепсите им се поголеми од вкупната резерва на месо во Етиопија. Со лајче во уста. Не дај Боже да појдат кај гладните во Африка. Ко ќе ги видат со бицепсите и со лајчето во уста, ќе си мислат Америка им праќат месни нареза, ко помош во храна. Пред нив паркирани нивните три верни другарчиња, Хамер, Бентли и Харли, остаени пред кафич, чисто за да им е другите за што да прават муавет. И гледаш дека уствари немат нигде место кафе кај да испие. И дека, не знам дали приметивте, ама пак го снема Филипче. Си викаш, ќе земам едно кафе по пат. Поубо кафе од нанога, отколку сиктер кафе. Bam, bam, bam.